Стигна соопштение од партијата ЦР, мислам дека беше, за ваше наводно доцнење со ресорниот министер и слично, ве обвинија дека сте неодговорни. Што може да одговорите? Па видете, водење и менаџирање на општина е една жива материја. Јас искрено жалам поради незадоволството на министерот. Еве, ја користам оваа прилика да му се извинам. Воедно ќе се обидам во следниот период да го посетам лично министерот и да покажам знак и гест дека немало намера. Министерот беше примен во општина Куманово, на претходно закажан состанок, примен во мојот кабинет од страна на моите соработници, но поради потребите на група граѓани, бизнисмени кои што инсистираа на итен состанок со мене, го замолив министерот да има малку трпение и да ме почека да го завршам состанокот со социјалната група која што бараше итен состанок со мене. Воедно сакам да кажам дека без разлика на нашите позиции кои што ги носиме, мојот приоритет се граѓаните на општина Куманово и секогаш испраќам порака до сите носители на јавни и политички функции, дека во периодот на мојот мандат како градоначалник на општина Куманово, секогаш приоритет ќе имаат граѓаните на општина Куманово во однос на останатите и уште еднаш да потенцирам, искрено жалам за моето доцнење на состанокот, бидејќи бев претходно спречен. Благодариме.